За само 3 месеци за над 60 милиони евра се зголемил долгот на јавните државните предпријатија, министерствата, општините. Според последниот извештај на Министерството за финансии, 2025 година ја завршиле со доспеан, а неплатен долг од над 660 милиони евра. На врвот на листата со најмногу пари кои треба да ги враќаат се железничките предпријатија, МЖ инфраструктура и транспорт, кои наталожиле долг од над 80 милиони евра и за само еден квартал го зголемиле од 2 до 10 милиони евра. Трети на листата се ЕСМ, потоа една од фирмите за парно на електрани, дистрибуцијата на топлинска енергија. Тука и водовод и канализација, ЈСП, но и службата за општи заеднички работи на клинички, која пак веќе извесен период бара начин како да го плати долгот за струја што го има кон електрани, чија финансиска состојба одамна не е најдобра. На долгиот список за долгови се речиси сите општини, министерства, има и училишта, универзитети и друго. Должат по разни основи, за плати, за комунални договорни услуги, за поправки, за камати од кредити, за купување мебел, опрема, машини, за возила. Долгот пак само на општините во последниот квартал лани стигнал 90,5 милиони евра и за 3 месеци скокнал за над 20 милиони евра. Доспеаниот, а неплатен долг пак на општинските јавни предпријатија надминува 100 милиони евра. Познавачите неодамна искоментираа дека бројките и листата на должници треба сериозно да не загрижува и дека ваквата состојба на државните јавните предпријатија, општините, министерствата не е поради незнаење, туку поради злоупотреби. Конкретно минатата година, кога почна и расправата за буџетот, од Фискалниот совет искоментираа дека ако во вкупниот јавен долг се пресметаат и доспеаните, а неплатени долгови на институциите, тој ќе биде повисок од 62%.